Добро вечер и поздрав до гледачите на телевизија Нова во живо од италијанската престолнина. Овие денови сите патишта водат до Рим. Раздвижено е во центарот на Италија, а во живо е екипата на телевизија Нова која во наредните три дена ќе известува за големиот историски настан кој се случува утре во Ватикан, а тоа е канонизацијата на мајка Тереза, токму чинот на прогласување на светица на мајка Тереза ќе го изврши папата Франциск. Какво е значењето на овој историски настан во живо во вестите на телевизија Нова? Разговараме со директорката на Комисијата за верски заедници, госпоѓата Валентина Божиновска. Добро вечер и поздрав директно од Фонтана ди Треви. Голем настан за Македонија, но и за целиот свет. Мајка Тереза утре во Ватикан ќе биде прогласена за светица. Колкаво е значењето на овој голем чин? Добро вечер овде као од Рим. Рим овие денови никогаш посветол и никогаш позрачен. Рим слави толпа народ, толпа делегации, веќе од аеродромот влегуваат. Насекаде ќе видите колкаво е значењето на светицата мајка Тереза, скопјанката мајка Тереза. Ако појдете во било кој катедрали, во било кој цркви овде као Рим, ќе видите дека веќе со недели се честува. Утре во базиликата Сан Пиетро, таму каде што ги крунисаа и ги канонизираа сите папи досега, папата Франциск, еден од најмудрите кој знаеше да подаде рака на сиот свет овде, кога се случуваа разни немири секаде во светот за време на мигрантската криза и се друго што е актуелна тема тероризмот, тој знаеше да подаде рака. Сите протоколи светицата мајка Тереза ги има поминато. Толку повеќе и е историски чин, затоа што еден од протоколите е да направи неколку чуда, мајка Тереза веќе во Калкута, држејќи ги бездомниците, болните, да заминат онака како што треба, достоинствено, или како што ќе кажат сите во Калкута, дека беше хероина на времето, утре ќе ја прогласиме за светица. Историја за целиот свет, но мислам дека најмногу историја за Република Македонија. 18 години е кога светицата мајка Тереза, тогаш Гонџа Бојоджиу, под влијание силно на католичката црква заминува во Калкута, ако добро се сеќавате, сето нејзино влијание всушност го има од католичката црква во Република Македонија и оттаму заминува, го превзема името на светица мајка Тереза. Оние две големи чуда, миракли што ги викаат во протоколите во Ватикан, ги поминува со двајцата болни кои ги излекуваат и мислам дека утре бразилецот, еден од луѓето кои ја победува буквално тешката болест, ќе биде присутен во една од делегациите. Лично сметам дека Република Македонија, не знам дали сме свесни на каков историски миг присуствуваме и се она што Република Македонија го правеше за мајка Тереза. Веројатно јавноста ќе биде сведок за овој голем историски чин кога утре во живо ќе може да ја погледнат сликата од Ватикан. И илјадници луѓе, многу делегации, високи државници присуствуваат овие денови во Рим, но Македонија е посебно горда на скопјанката мајка Тереза, која што и добитничка на наградата за мир. Вие споменавте, таа помагаше на болните, на сиромашните, на изнемоштените. Мислам дека папата Франциск го прави неслучајно во кое време, значи го одбира времето. 18 години од кога се потпиша декретот, не всушност 18 години од незиното прогласување, колку е поминато начинот на кој треба таа да биде прогласена за светица. Она што е важно е дека некаде се очекува на площадот на Сан Пиетро да бидат над 2 милиони луѓе, над 15 официјални делегации, секако една од најважните делегации е токму македонската делегација и делегацијата на Косово, Албанија и така натаму. Она што е важно е што секогаш во мисите кои утре се надевам дека веднаш после тоа ќе го има и државниот секретар Пиетро Паролин, велат скопјанката мајка Тереза. Но ние овдека, во овој миг, како Република Македонија, ја славиме нашата скопјанка, нашата хероина, но всушност го славиме нејзиното дело. Ако има некаква светска порака, треба да бидеме мудри да знаеме дека како нејзини сограѓани, како нејзини луѓе кои го чувствуваме нејзиниот дух, треба да бидеме победници на нашето време. Не е случајно што го направивме спомен куќата на мајка Тереза. Патот Скопје, Струга, разни булевари кои ги имаме, клиничкиот центар кој се вика мајка Тереза. Она што е специфично е
да речеме, репликата на Роналд Реган, кога вели дека движењето на мајка Тереза после нејзината смрт не е движење, туку е движење на самарјанинот Исус Христос. И на вистина, денеска имав сосема случајна средба со делегацијата од Индија. Они застануваат на секој камен овдека во Рим, се молат и солзи им течат на за светицата мајка Тереза. Истото се случуваше кога сум била во Калкута. Нема минута, нема секунда во кој на нејзиниот гроб луѓето не доаѓаат и се молат. Така што Република Македонија ќе биде престолнина на една светица. Република Македонија на 11 септември заедно со папскиот делегат. Горди сме што сме единствена држава која има папски делегат, тоа е кардиналот, неговата еминенција Винко Пулич, кој заедно ќе чиноначелствува на понтификалната миса со скопскиот бискуп и апостолски екзар. Ние како земја домакин ќе мораме исто така да прогласиме едно свето место кое ќе остане тајна до 11 септември. Божиновска, благодарам за сите информации и за вклучувањето во вестите на телевизија Нова во живо токму од италијанската престолнина. Ви благодарам и вам и за сите гледачи на македонската телевизија кои утре ќе го погледнат директниот пренос од базиликата во Ватикан и од мисата која ќе одржи папата Франциск. Особено благодарам на телевизија Нова која секогаш ревносно од вакви историски настани присуствува. Така е, телевизија Нова во живо, како што веќе ви најавив во наредните два дена ќе известува од Ватикан и од Рим, од италијанската престолнина. Како што споменав, овде во Риме висока државна црковна делегација која предводи председателот Ѓорге Иванов. Во неа, освен шефот на државата, присутни се и лидерите на најголемите политички партии. Тука е председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, лидерот на СДСМ Зоран Заев, а во делегацијата секако и премиерот Емил Димитриев, има представници на Македонската православна црква, како и на католичката црква. Во делегацијата присутни се и членови на семејството на мајка Тереза, светицата која го обедини светот, а секако на историскиот настан покана до лидерите, до обединување на македонските политичари, упати председателот Ѓорге Иванов. Телевизија Нова уште во раните утрински часови ќе се јавува со директни вклучувања од Ватикан, од чинот на канонизацијата на мајка Тереза.